Секој човек сака да стане високо ефективен, обштествено признаен, материјално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата «Црно-бело во боја» Ѓорги Филипов предлагаат како. Нашиот успех во кариерата зависи од нашата способност да ги прочитаме сигналите на другите луѓе и да реагираме соодветно за нив. Затоа секој од нас треба да развие вештини на емоционалната интелигенција за да разбере подобро и да преговара подобро со другите луѓе. Почитувани слушатели, добар ден. Стартува уште една од серијалот емисии «Црно-бело во боја». Со вас и овој вторник Елена Шишковска, водител на емисијата, и амбасадорот Ѓорги Филипов, автор на оваа емисија. Амбасадоре, добар ден. Добар ден. Јас дадов еден мал вовет на денешната тема. Денеска разговараме за емоционалната интелигенција и кариерата и што знам и што уме. Па ќе останеме повеќе на емоционалната интелигенција. Многу добар вовет дадовте. Ми се допаѓа воведот. Нема веднаш да одговорам на прашањето што значи емоционална интелигенција, зашто ќе фатиме уште два други појма, умствена интелигенција и спиритуална интелигенција и нивна синхронизација. Тоа отприлика ќе зборуваме оваа емисија. Меѓутоа, ќе почнам ја со едни, како вовет од моја страна, размислувања за работата. Работа во администрација и работа во фабрика или работа на терен. Работа во администрација се мисли работа во влада, во пошта, во царина. Гледам, познато сите сакаат да работат познато во влада, сите сакаат да работат во некое министерство, ако е можно во царина, во пошта. Верзус, значи контра работата во на поле, во земјоделие, на нива, во фабрика, на лента во која се монтира нешто или се пакува нешто, да се работи во три смени. Или па да се работи во медиум кој што е уште потешка може би работа, луѓето не се ни свесни, држејќи се со вас овдека, гледам колку вие работите и колку ви е вам тешка работата. Значи, новинарството е сигурно една од најтешките професии на светот. Точно, па и се вбројува и во најстресните. Најстресни, најтешки. Значи, споредуваме една во наводници, ке речам, сигурна работа, да споменам уште наш влада, пошта, царина, иако не е така, баш едноставно како што зборуваме. Во однос на една несигурна работа, нива, поплави имало, многу сонце имало, многу вода имало, секогаш е проблем, пестициди немало, се појавиле такви болести, се појавиле овакви болести на растенија и така натаму. И запрашување, има ли сигурна и има ли несигурна работа денес? А воопшто и било кога. Дали некој на вистина може да биде сигурен дека тој има сигурна работа? И зошто е толкава потрага по таа, така наречена, сигурна работа? Па сигурно било на државно, несигурно било во приватно. Иако сега е, рече си, се приватно. Нема веќе државно. Еве, намерно не ги споменав електростопанство, телеком, порано и тоа беше. Во телеком па се работи во електростопанство, но сега полека и тоа станува приватно. Па... Не... Меѓутоа, уште важи тоа, нели? Па не важи до крај. Не важи до крај. Јас би рекол дека нема сигурни работи. И нема несигурни работи. Тргнувам сега како предприемач, како јас самиот, како предприемач. Јас сакам секој мој работник, мој соработник, мој вработен, мој колега, да се чувствува сигурно. Зашто знам, ако тој се чувствува сигурно, ќе се чувствува сигурно и компанијата во која што работи, компанијата во која што сум случајно јас основач. Значи, од тој аспект не можеме веќе тоа така да го поедноставуваме и да кажеме има сигурна работа, има несигурна работа. Зато што развојот на компанијата оди директно со развојот и на вработените. Што го донесе моето искуство од долгогодишен престој и разни специализации на Запад, тука ги спомнувам Германија и Велика Британија. Во Германија, например, велат дека ако е нешто добро за Германија и е добро за мојата фирма во која што работам, зошто не би било добро за мене? Значи, германецот е убеден дека ако е нешто добро за Германија, автоматски е добро и за него. Јас ке се радувам кога ќе почувствувам дека дошол денот кога и во Македонија така ќе велиме. И има луѓе што велат, меѓутоа се уште не е правило. Обично до сега вака говориме, ако е нешто добро за мене,
Мора да е добро и за фирмата, зашто не би било добро во која што работам. А за Македонија, многу не се грижам, па има политичари, сме одбрале, па тие нека се грижат за тоа. Дали е тој став исправен? И дали таков став може да има емоционално зрел човек? Многу себично. Многу себично. Човекот се посматра себе си како една индивидуа кој што живее надвор од компанијата и надвор од државата. А не е так. Тоа е едно делче. Тоа е само една капка во водата на океанот. И не може тој да се посматра надвор од океанот кога е дел од океанот. Па треба да биде сигурен дека инако ако му е на океанот добро и нему ќе му биде добро. Значи тој став е таму поисправен. Тоа јас би го кажал како еден вовет во емоционалната интелигенција. Иако како јас дојдов до овој поим, тоа беше пред едно 20-тина години кога првпат се појави една книга на Даниел Колеман, која што се викаше Emotional Intelligence, а ја добив како подарок копија од еден мој пријател, кој е ушен лекар, меѓутоа и писател. Види, вика, погледни, јас во моите истражувања многу пати не можев да откријам, ке ми дојдат луѓе со болки во уши, им дзуело во уши, сите прегледи ќе ги завршиме и понатаму ги боли едното или другото уво, а никако не знам зошто. Која прочитав оваа книга, некои работи ми станаа јасни. Зашто одредена состојба во целиот организам нашла слаба точка и искажала својата својот немир, својот како да го наречеме тоа несредена состојба, да го искаже како болка во ушите. И сега ми е некојаш и полесно кога нема да откријам зошто некого болат уши, па наместо било каков лек му давам колку толку еден лек мал за смирување на организмот. И тоа го научив од оваа книга Емоционална интелигенција. Јас земав и прочитав книгата и така дојдов јас до поимот, па го поврзав малку со менеджментот, објавив и некои трудови околу таа област, стана популярна област во светот, дури сега има катедри што се бава со таа област. Ама Даниел Колеман е тој кој што прв се сети да каже дека работата е во емоционалната интелигенција. Иако сега се наредија безброј дефиниции, јас ќе кажам една дефиниција, што е тоа емоционална интелигенција. Тоа е свеста за меѓусебна поврзаност на сите нешта и луѓе, на сите нивоа и во сите кругови во кои постоиме, и таа е клуч за постигнување среќа и успех во животот. Библијата може би одамна дала одговор на тоа, бидејќи емоционалната интелигенција значи и емпатичност, кога вели «Љуби го ближниот свој како себе самиот», односно чувствувај се дел од целото. Значи, емоционалните луѓе се свесни дека се дел од целото и се свесни дека, познавајќи се себе подобро од останатите, може да им помогнат и на останатите и помагаат за синхронизиран развој не само на себе, но туку и на целата околина во која што битисуваат. Значи, прво, емоционално интелигентните луѓе се емпатични, знаат да разберат како му е некому, па дали се радува или дали тажи, и дали се наоѓа во тешка состојба, дали е во депресија, дали е во излив на радост, тие го разбираат. Знаат да се стават во улога на оној со кој што општат. Тоа во психологијата се вика, тие се емпатични. Значи, емоционално интелигентните луѓе се емпатични. Е, сега, ова е многу значајно. Располагањето со емоционална интелигенција е многу значајна карактеристика за личниот менеджмент и особено за менеджмент со останатите луѓе. Менеджмент со група на луѓе, менеджмент со компанија, зашто компанијата не се само финансиските средства, не се само средствата за производ, не се фабриките и изградите, компанијата се најмногу луѓето со кои што вие работите. И ако не сте емпатични, ако не можете да навлезете во нивната состојба во која што сте наоѓаат тие, вие не знаете ни да ја дефинирате до крај состојбата од која што морате да почнете за да раководите правилно. Сега, емпатичните луѓе
имаат реални сништа. Односно, емоционално зрелите луѓе имаат реални сништа. Знаат до каде може да одат. Планираат цели кои што може да се остварат. Тие се не само емоционално зрели, ами и емоционално писмени. Оти да се биде зрел и да се располага со интелигенција, емоционална не значи и да знае да се чита о каква позиција се другите. Наполно емоционално интелигентен човек знае и да прочита каква, во каква состојба се наоѓа околината околу него. Тие создаваат реални планови, достижни планови кои што се остварливи, иако се високо амбициозни. Емоционално интелигентни луѓе се високо амбициозни. Зошто? Знаат правилно да го распоредат и времето, зашто нивните планови ја имаат и таа димензија, временската димензија. Зборувавме за неа уште во првата емисија, ми се чини. Колку е значајно времето за дефинирање на одредена состојба. Тоа се емоционално зрели луѓе, кои што на крајот на краиштата можете да ги изолирате, можете да им забраните да зборуваат, меѓутоа нивната емоционална зрелост може да помогне во наоѓање на правилни патишта не само за нивен излез, ами и за излез на останатите луѓе доколку се наоѓаат во некоја тешка ситуација. Јас би ве замолил, ако можете да прочитате едно кусо есејче околу мислата на страница 157 од книгата Свеќа и светлина, која што можат луѓето да ја купат слушателите во три, не знам дали има уште примероци, се надевам дека има. Затоа што на 158 страна. 158 страна од Свеќа и светлина, кај што мисла. Да, ве молам. Мисла. Само мислата никој никому не може да му ја одземе. Ниту душата може да му ја зароби. Може да се одземе богатство, може да се одземе сила, може да се одземе облека, насила, но невозможно е да се зароби душата и да се одземе мислата. Секој кој се обидал да зароби човечка душа, да ја одземе слободата на мислата, потоа многу се напатил. Наставници кои сакале да ги ограничат своите ученици, мажи кои сакале да ги ограничат своите жени, жени кои сакале да ги ограничат своите мажи, татковци кои сакале да ги ограничат своите синови, мајки кои сакале да ги ограничат своите керки, никој добро тоа не видел, а сите велат дека тоа го прават за доброто на оние чија мисла се одзема или на чија душа слободата и се ограничува. Тоа го напишав после една случајна средба со Нелсон Мандела. Случајна средба на Цирички аеродром. Јас само бев дел од групата која што имаше прилика да види како тој се однесува во одредена ситуација. И имајќи предвид колку години тој беше во затвор. Цело детство нам ни помина во тоа, слушајќи за Нелсон Мандела и за Јужна Африка и за апартхејдот и за... И затоа за мене тоа многу значено, може би за новите генерации не. Колкава емоционална интелигенција морал да поседува тој човек, да го издржи тој затвор, да ја зачува таа мисла постојано, мислата за слобода. И не само мислата за слобода, туку како ќе го уреди друштвото после ослободувањето. Тој бил убеден дека еден ден ќе биде победен на апартхејдот, како што и се случи. Меѓутоа, мудроста после тоа што ја покажа е уште поголема. Значи, поголем показател за емоционална интелигенција до сега не сум видел. Значи, тој не ги избрка белците од Јужна Африка. Тој им даде слобода да се инкорпорират, тие беа, да се инкорпорират, да си останат во тоа друштво, зашто е свесен дека со нивните капацитети што ги има во вештините на менеджмент, на финанси, на раководење со компанији, на учени, на лекари, на адвокати, тие се многу потребни за Јужна Африка, без разлика што така се однесувале со години и со векови во однос на црното население. Значи, огромна емоционална интелигенција покажана од еден човек. Затоа инсистира да се прочита тој расказ, бидејќи
е како символ таа мисла што тој човек постојано ја имал, што никој не можел да му ја одземе. Ниту 30 години робија не му ја одзема ја мисла. Тука правиме кратка пауза, па се враќаме повторно. Opiši ga, ako možeš, do ja. Kako magla, nema strah, lice vo lice. Mudra glavo, nema strah, licava lica, tišina. Zar ne gledaš tugi lica? Silan zrak, popolna luna, to a ja preseku van. Prpad noć, sot teve cenči, odlepeni od moj odbrak. Moj dom je taka blizu, dopolna štama, rasturi se, mudra glavo, nema strah, lice volnice, tišina. Sad ne gledaš tugi lica, silan zrak, opolna luna, to a ja preseku van. Cenki, odlepeni od moj otrak, silen zrak, od polna luna, to a ja preseku van. Prpat noć, so tebe cenki, odlepeni od moj otrak. Личен менеджмент и ориентири за движење низ секојдневието. Емисија Црно-бело во боја со Ѓорги Филипов. И еве на назад во студиото. Амбасадоре, каде застановме? Рековме дека емоционалната интелигенција како основа да земаме во оваа емисија, меѓутоа ние ќе кажеме неколку збора и за умствената интелигенција, и за спиритуалната интелигенција. Бидејќи без три нема компанија. Значи, трите работи мора да бидат обединети за да имаме правилен став кон животот и да се развиваме правилно и да имаме успех во работата. Да скажеме збор два и за умствената интелигенција, која што воопшто не е за колку е важна? За отфрлање. Многу е важна за одредени професии, да умствената интелигенција. Не знам, инженер, сакате да видите, само да си гледате вашата работа, кај што ќе немате многу работа околу организација, околу комуникација, околу интеграција, околу водење, околу финансирање и така натаму, умствената интелигенција игра многу значајна улога. Значи, тоа е еден од делчињата кои што составуваат да го... За мене е многу важна е една алатка на умствената интелигенција. Ние во менеджментот ја нарекуваме свот анализа, може би сте учеле и вие. Затоа
Znači, strengths, weaknesses, threats. Od tamo to je kratenka. Silne strani na čovjeku, ili na situacija, ili na kompanija, ili na opštestvo, slabi strani, možnosti što se dava so ta odredena situacija i zakani. Znači, sve koja situacija, na jedna firma, na jedno opštestvo, možeme da ja posmatrame od ovije četiri, ovije četiri kvadranti. Pa pak ti rečem, pišu vame. Tuka i ke napišeme jedan kvadrant, vaka, četiri kvadranti, i ke pišeme silni strani. Pak je brojme, silni strani, da rečeme na vaše to radio, ne znam. Imame tehnika, imame luđe, imame voditelji, vaka, što se zna trabota. Imame mnogo emisije, imate menadžment, super. Dobro, to su silnite strane. Slabi strane, malo poteško se priznaje, ama mora da priznajete da imate i slabi strane. Ne ste mnogo teško je. Dali smo se podvižnost, dali smo se kada na lice mjesto, imamo li dovoljno brojne ljude da vidimo na svekoj nastan na lice mjesto. Znači radio treba da bude i na lice mjesto. Pa, e sega, to je jedna realna situacija. Što od ova sostojba može da bude kako možnost, a što je zakana? Zakana je dokoliko ne nema mnogo povećena teren, na primjer da pišu vam, ako ne nema mnogo povećena teren, drugi će prenašat s onas, će davat vesti od, direktno od nastan, ostanati i slušat NIF, nema dobivame dovolj reklami za finansiranje na radio to. Primjer, što se može nositi? Aha, pa zato što imaju mnogo ljudi, ne može da crpime mnogo znajenje od emisiji, mnogo znajenje, može da nas očuvame javno mislenje, može odredana emisija da se plasira i da je dosta slušana, pa vo ta emisija da dobivamo poveće reklame, otkoliko siti drugi što će dobijat, ne znamo koja je druga emisija. Nitu je crno, nitu je belo. Taka nije emisijata. Nekoga što ima i crno i belo. Zato ova SWOT analiza, ja se preporačujem svekomu, pa i na dete od osnovna škola. Ušte toga što treba da ga učat desata, kako da si pravat analiza. Sega me boli malku grlo to, da li dodam na školu ili ne. Ne, virus ne. Ajde da vidim ako ne odam, što mi se slučuje. Ako odam, što ke mi se sluči? Koji se zakanite ako ne odam, čisto dam častu. Koji se pridobivkite ako odam i tako natam. Znači, sve koje, duri i dete. Da ne zboruvame do vrvotno opštevstvoto. Sve koje da pravime ova analiza, SWOT analiza. I ke postavime kako jedna vaga, pa od jedna strana će bidat silnite strane i možnostite, od druga da strana će bidat negativnite strane i zakanite i da vidime minimum što treba da se napravi balans. Oti ako prevladat lošite strane, odnosno negativnite strane. I što pravimo to baš? Dođe do krah na sistemot. Ili, znači pre da dojde krah na sistemot, vije ste gi otkrile koji se tije strane i treba da rabotite na nivno napuštanje. To je kažav primjer za ličnost, kažav primjer za kompanije, slično može da bide i za opštestvo, se razbira, nema da bide to toliko vaka jednostavno napišeno jedno lifše, toliko će bide analiza na budžet, analiza na dolgovi, analiza na ne znam koji nam ni dolži i taha natamu, vo koji granki, kakvi su očekuvanjata na svjetskite pazari, kje odi naftata gore, dole, na koji berzi, što se slučava i taha natamu, mnogo posložena, međutom na kraju na to se svedva. Na ti analiza na silni strani, slabi strani, analiza na možnosti ti analiza na za ta odlugjeto ova go pravat. Mnogo malku. Mnogo malku. Mnogo malku ljudi. Vjerujem da ste istražuvala za to što da istražuvahme ne nek tuku na seminari nije go pravahme ova. I direktori koji što po 20-30 godina rukovodat pa prva se nođe u situacija toga što go prava. Ti je pravat nešto slično. Međutim, nema li tehnika? Nema li tehnika? Ako odime malo ponatam, ovo je vo menadžmentu, vo marketingu, ti ima ušte i tehniki kvantitativni. Pa vo brojki da istaknete koliko procenti imate rizik, koliko procenti imate možnosti, koliko zakane i tako natamo. I da vi nasočat od koji kvadrant vo koji da preminete. Znači, do tada svega ima možnosti
се познава пазарот, берзите, секојдневни извештаи за валути, за однос на стоки, што прави берзата во Токио, што во Њујорк, што во Франкфурт и така натаму. Значи, можност за информации поголема, ако имате права алатка, може алатката да ве насочува, меѓутоа никош интуицијата да не ја заборавите. Оти, во вакви подрачја кај што не е доволна само квантитативната анализа, треба некојаш и нешто друго да ви кажу. Рековме тоа, шестото чуло, ја имам чувство дека нешто ќе биде така и така. Меѓутоа, се работи овде за умствена интелигенција, тоа е умствено резонирање за одредена ситуација, логичка анализа на сите силни страни, слаби страни, можности и закани. Правиме споредбена анализа и излекуваме заклучок што да правиме. Да користиме малку и софтверот во умот, значи, кој што е во мозокот, некаде лоциран. Не само хардверот. Значи, мозокот е да, меѓутоа, колку е разработен тој и какви програми се метнати во него, тие програми треба да користиме и нашиот софтвер, да го наречеме лесно за споредба. Позитивно треба да размислуваме секогаш, да ја вклучиме имагинацијата и визуализацијата. Еве, јас ги сместувам тие исто во умствена интелигенција, зашто се многу значени. Имагинација и визуализација, предпоставување на што ќе се случи. Визуализирате одредена ситуација, не само кога конструирате машина или архитект, па како ќе изгледа новата зграда, па внатрешно, надворешно, интериери, фасади, па ќе му дадете на инженерот градежен, па тој ќе размислува од статички аспект, ќе издржи, нема да издржи, па какви материјали, какви се подножијата, почвата, има води, нема води. За сето тоа треба имагинација. Има алатки, меѓутоа има имагинација. Има имагинација и за обштествени односи. Вие треба да смислите, да створите во главата, да визуализирате што ќе се случи. Или одредена, посакувате одреден настан во дипломатијата, а не се случува. А вие сакате да се случи. Покрај сите напори што ќе ги направите, праќање, ноти, организирање состаноци, треба малку и визуализација и имагинација дека тоа ќе се случи. Несвесно не е докажано. Зборувам малку во сферата на спиритуализмот, што ќе го поврзам со спиритуалната интелигенција. Често пати, она што ние го праќаме како бранови со нашите мисли, некаде може би некој го фаќа, и ако е правилно, тоа се случува. За жал. Ако премногу мислиме лошо, затоа потенцирав на позитивно мислење. И тоа лошото, некој ќе го фати и ќе мисли дека треба да го имитира. Затоа, штом ќе ве фати некоја лоша мисла, брзо напуштајте ја. Може да ја визуализирате, може да испратите такви бранови, што некој ќе ги фати. Ќе ќе рече, јас сум инженер, значи треба сум тотално практичар, што зборува професорот. Меѓутоа и тие што се така негативно настроени кон овие размислување, кон тоа постои не постои позитивно мислење, во пракса самите си докажале дека она што мислиме, тоа ни се случува. Да внимаваме многу што мислиме. Овде правиме една кратка пауза, реклами, па се враќаме повторно. Ова е мало место, галерија на ликови. Обични смртници, јавни фаци и фрикови. Од разни страни слушам различни муабети. Колку луѓе, толку многу и тапиети. Убав поглед ми се пружа од терасава. Тоа мене што ми треба тука е на масата. Се што јадам, пијам и изговарам, се на моја сметка ќе натоварам. Фокусирам, изумирам на тебе, ми треба твоја слика само за себе, да ја гледам таму каде што сум без тебе. Кога врне и кога сонце не гре. Фокусирам,
umiram, izumiram na tebe. Mi treba tvoja slika samo za sebe, da vidam što to kriješ za oči te. I da li tamo ima mesto za mene? Ne mora večer vaza ništo da zboruva me, ni tu zvezdi od nebo da simnuva me. Daj da proba me momentov da go sočuva me, i ništo posebno od utre da ne očekuva me. Fokusiram, izumiram na tebe, mi treba tvoja slika samo za sebe, da ja gledam tamo kada što su bez tebe, koga vrne i koga sunce ne gre. Fokusiram, izumiram na tebe, mi treba tvoja slika samo za sebe, da vidam što to kriješ za očite, i da li tamo ima mesto za mene. Galerija na likovi, obični smrtnici, javni faci i frikovi. Od raznih strani slušam različni muabeti, koliko ludje, toliko mnogo i tabijeti. Fokusiram, izumiram na tebe, ti treba tvoja slika samo za sebe, da ja gledam tamo kada što su bez tebe, koga vrne i koga sunce ne gre. Fokusiram, izumiram na tebe, mi treba tvoja slika samo za sebe, da vidam što to kriješ za noći te. I da li tamo ima mesto za mene? Личен менеджмент и ориентири за движење низ секојдневието. Емисија Црно-бело во боја со Ѓорги Филипов. Се враќаме назад во студиото. Спиритуална интелигенција. Да, рековме, за друштво се потребни тројца. Компанија, инаку ќе биде one man band или two man band, тоа исто не оди. Тројца треба за друштво, тројца за компанија, така и за овде, за правилен развој, ние треба да поседуваме емоционална интелигенција, умствена интелигенција и спиритуална интелигенција. Во нормалниот живот, денеска, луѓето најчесто ја ценат само умствената интелигенција. Значи, не признава спиритуална интелигенција или емоционална интелигенција. А велам до сега, меѓутоа се јавуваат веќе. Се јавуваат, праксата покажува, бараме да бидат луѓето и емоционално и спиритуално интелигентни. И што, а што значи, што значи спиритуално тоа? Интелигентни? Па е, јас ке ја прашам вас, сте се помолили ли некојаш? Многу често. Во каква, каква смисла е молитвата? Дали е само за исполнување на желби? Да, молитвата не е желботека. Нас не учат дека е тоа, да се помолам нешто да добијам. Дали сте се помолили и за друг? Или, или само за себе? Дали сте се помолили и за тој што ве мрази? И тој што ви направил лошо? Може би сум ги подзаборавила. А тука е врската спиритуална и емоционална интелигенција. А умствена да свати дека тоа мора да биде така. Дека
и лошите луѓе имаат нешто добро. И дека и кај најлошите луѓе треба да барате барем едно тоцко мало делче добро и да го гледате него. Ама гледајте го тоа доброто кај и кај најлошиот човек. Тоа е спиритуална интелигенција. Значи, кога и кај најлошиот, вие ќе настојувате да барате што е добро и тоа ќе сакам да го видам. Да не ја заборавиме затоа. Како да го занемариме лошото? За да преовладува тоа мало. Не значи дека ќе го занемариме лошото. Туку ќе му дадеме шанса и на најлошиот да биде човек. Оти рековме, ниту постои исклучиво само добар човек, ниту исклучиво само лош човек. Голем дел и од најлошите луѓе навистина мислат дека прават нешто добро, кога го правеле тоа што го правеле или што прават. Затоа да му дадеме шанса секому да се освести преку моќта на молитвата. Молитвата може да биде и класична молитва, Отче наш, кој што си на десата и така натаму. Молитвата може да биде и фокусирана, да кажеме стварно што го молиме, Господа. Меѓутоа, најчесто е добро ако биде молитвата да не благослови, односно да не помилува. Тоа не значи да дое да не гали стварно, туку да не помилува значи да слезе во нас, да бидеме свесни за нас, да бидеме едно со Него, да бидеме едно со целото, да бидеме едно со сите. Да сватиме дека сме едно со сите. Затоа го молиме Господа. Зашто кога ќе сватиме дека јас и вие сме исто, нема да си правиме лошо еден на друг. Тоа е спиритуалната интелигенција. Тоа е моќ, затоа го молиме Господа. Да не научи дека ние не сме ништо, ниту подобро, ниту полошо од тој што е карши нас, против нас. Е сега, затоа реков дека таа молитва не е секојаш поврзана со религија, ниту ни треба секојаш попови за тоа. Па само тие да ни кажат како да се молиме. Секој човек од нас има некоја негова молитва. Важно е да ја впоиме ние, да ја впиеме, да ја сплотиме таа наша молитва во заедништво со нашата фокусираност на платот, на планот кон нашиот напредок како човек. Кој што рековме, не треба да биде себичен и напредок само заради напредок наш, повеќе пари, повеќе не знам, влијание, повеќе моќ, повеќе власт, истакнување, моќ, да го крстиме тоа за спасение. Ама тоа спасение не знаат, не го објаснат, често пати ни свештениците, па кој знае кој како го сваќа. Спасението е пак во тоа, да сватиме дека сме дел од целото, дека сме ние цело, дека сме дел од природата, дека природата цела е во нас, дека сите елементи кои што ги има во природата ги има и во еден човек. Е, па што сме ние различно од цела природа? Значи, толку кобал, толку никел, толку магнезиум, сите 114, 124, не знам колку се елементи на Менделеев систем, не е тука да ме праша ова од, како се каже, вин-вин, колку елементи има Менделеевиот систем. Меѓутоа, важно е дека сите нив ги има во човекот. И толку се. Ги има и во овој микрофон, и во овој компјутер, и кога ќе се погледа тоа во микро, најмикро структура, гледаме дека тоа е тоа, сите сме од молекули, на крајот сите сме од протони, електрони, јадра, неутрони, што сме ние различни? Сите сме исти. На крајот на краиштата, комбинацијата го дава убавот, бојата го дава убавот, значи не црното, не белото, комбинацијата, сите тие нешта се милиарди, безброј комбинации, толку е убав, тој свет, значи тој дел од интелигенцијата, третата спиритуална интелигенција ни недостасува да сватиме дека да бидеме уште посилни во нашиот напредок. Од ова што досега го кажавте, јас сваќам дека навистина ни недостасува. Така, значи себе спознавањето видовме дека е клуч за постигнување на внатрешниот мир. Те ние велиме уште во слоганот дека како да постигнеме личен успех во ваму таму општество и да постигнеме внатрешен мир. Колку полесно се чувствува човек кој ќе свати дека е дел од едно големо нешто или од едно големо ништо и дека има прилика да каже ем дека е различен, ем дека е со сите. Човек треба да има пред себе, значи целта, а неговиот ум, тело, дух да бидат поврзани со себе и со општеството, со околината во која што се живее. Ако не е така, ама само едно делче да фали, преполне светот со луѓе да паднат и во депресија. Во безизлезни наизглед ситуации. И тоа нема... Наизглед, секојаш е тоа наизглед, зашто
зашто гледаме во таква состојба паднати луѓе кои што имат милиарди. Па бев сведок во Германија, пропадна една компанија на Рациофарм, собственикот се самоуби. Милиарди на располагање. Еве Рациофарм уште постои, ја води не знам кој син му или така натаму. Зошто? Зашто попаднал во депресија, неуспех, пропаднала фирмата. Големо чудо. Па пропаѓаат фирми, пропаѓаат луѓе. Не е таа причина за депресија. Што му недостасувало на тој човек? Му недостасувало и емоционална, и спиритуална интелигенција. За да го издржи и поразот. Тоа му било пратено како некоја школа, меѓутоа човекот не издржа. Западна во депресија. За да не дозволиме да запаѓаме во депресија, него да помисли дека јас не сум бил некојаш во депресија. Нема таков човек исто. Значи, за да зборувам за депресија, треба да знам и како е да се биде во депресија. Значи, јас сум бил во депресија. Меѓутоа, джабе сум бил, ако не споделам со некој и да му кажам како сум излегол или како може да се излезе. Или како да не се дозволи да се повтори. Се создава одбранбен систем. Како? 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 Значи, многу едноставно, уште еднаш ќе кажам. Синџирот, да се сетиме назад. Потребите, верувањата, нашите потези, резултатите. Повратна врска. Секојаш кој забележиме дека нема резултати, нешто да менуваме. Од потребите или од верувањата. Значи, постојано спознавање. Нема момент кога ќе речеме ние сме се спознале 100%. Кога ќе се спознаеме 100%, ние ќе се просветлиме, ќе отидеме во светлината, нема ни потреба да живееме во овој материјален свет. Значи, нема потреба од 100% познавање. Има потреба од постојано напредување. И уште еднаш ќе повторам. Запознавај се, прави цели, одбери начин на работа, работи, спореди. Има успех, нема успех. Ако има успех, продолжи во тоја насока. Ако има било каков недостиг на, не знам, ви се јавува депресија, почнувате да се дебелите, многу пушите, не знам, се дрогирате, пиете. Тоа е некој индикатор дека нешто не оди. Поправајте се. И повторно, приближувајте се кон целта. Менувајте нешто ако нема успех. Повторно, запознавајте се, работете, споредувајте и повторно, и повторно. Тоа е начинот, значи има само одење, нема стигнување до целта. Има само одење и напредување. Меѓутоа, слушаме дека многу луѓе кажуваат, си ја поставив таа цел и стигнав до неа. Може, значи тоа е стигнал до одредено скалило. Многу е добро, значи тој знае, тој си поставил мерлива цел и си ја поставил таа цел, стигнал до таа цел. Стигнал до 14-тото скалило од, не знам, 100-те. Ама, знаел дека 14-тото скалило му е целта. Може да каже, стигнав во целта, останувам тука, предавам на, не знам, ако е компанија, ако е, на роднините, на пријателите, на децата, јас понатаму не работам, ќе дам во пензија, ќе се посветам на пишување книги, не знам што. Добро е човек кога знае дека постигнал одредена цел. Меѓутоа, има луѓе че стигна до 14-тото, па велат, можам уште дај да направам нешто повеќе. Не заради повеќе пари, не заради повеќе, не знам, его, туку заради себе, заради околината да направи нешто повеќе. На крајот на криштата сите материјално еден ден не снемува, останува она што сме го направиле. Без разлика, дали сме напишали книги, сме имале 5 деца, сме не знам каков дел од нашата улога сме одиграле, како дел од таа улога за која што сме се родиле. Амбасадоре, правиме уште една пауза и се враќаме назад. Да не си ти би немал за кого, љубовна песна да напишам. Да не си ти би немал за што, пред луѓето да се пофалам. Да не си ти ни усниве, насмевка нема да ги покрие. Ако твојот глас не ме разбуди, цел
što znaje da žive. Volo ovoj svetima i skrijeni mesta, no treba ti da gi prepoznaje. Личен менеджмент и ориентири за движење низ секојдневието. Емисија Црно-бело во боја со Ѓорги Филипов. Се враќаме во последниот дел од емисијата. Амбасадоре, со што ќе привршуваме? Уште еднаш ќе повториме. Зборувавме за емоционална интелигенција, како прво начелна да кажеме. Зборувавме за умствената интелигенција и зборувавме за спиритуална интелигенција. Ако ги поседуваме сите тие три интелигенции и ако ги поврземе, ако ги синхронизираме, ако создадеме едно синергетско делување на сите тие три интелигенции, една заедничка работа на умствената, емоционалната и спиритуалната интелигенција, тогаш ние го имаме клучот за правилното расудување и однесување во обштеството, во друштвото, во потесната околина во која што делуваме, во фирмата во која што делуваме, во нашата фамилија, во семејството, во односите кон нашиот партнер и кон самиот себе. Значи, личниот менеджмент со обштествениот сме го обединиле, обидувајќи ги кај нас тие три сили, односно три интелигенции, емоционалната, умствената и спиритуалната интелигенција, кои што во себе пак ги офаќаат и петте разумни сили, како што се љубовта, мудроста, вистината, правдата и добродетелта. Само така можат тие пет разумни сили со кои што располага човекот да бидат правилно насочени, правилно потребени, наоѓајќи го клучот за успех. Свој за успех на семејството, на компанијата и на општеството во кое што делуваме. Значи, само со синхронизирана акција. Иако во одредени занимања, позначајна ни е една од компонентите, например, позначајна е емоствената интелигенција, во друг вид занимања е многу важна емоционалната интелигенција, во трет вид занимања е многу важна спиритуална интелигенција. Меѓутоа, секогаш сите три треба да ги имаме во предвид. Дали работиме со луѓе, дали работиме изолирани од луѓе, ќе мериме. Ако сме конструктори на авиони, многу повеќе ќе ни треба умствената интелигенција. Меѓутоа, ако сме професори по социологија или ако сме команданти на одредени оружени сили или сме министри, ќе ни треба и емоционалната интелигенција. Ако сме учители, ќе ни треба и спиритуалната интелигенција. А сите сме учители, ако не никому, барем на нашите деца и на оние што работат со нас. За крај на емисијата, ако ми дозволите, јас ќе прочитам еден став од написот «Емоционална интелигенција и кариерата», кој што беше многу пати пренесен во сите социјални мрежи и на одреден број портали, па и вие сте го прочитале,
Јас кога го читав целиот расказ, токму на тоа застанав и неколку пати се вратив да го препрочитам. Многу е интересно, многу кажува. Значи, и вашите прашања, додека разговаравме често, а како тоа се прави, а зошто тоа се прави, а како да препознам јас? Ама тоа не може кај нас. Па, дали и кај нас е возможно такво нешто? Немам јас како да почнам, па немам финансиски средства, или не можам да отидам таму и ваму, или моите родители не ме пуштаат. Значи, ќе најде човек милион оправдувања само да не се нафати со некоја работа, односно да не се нафати со задача и да не си зададе задача постигнување на целта. А многу често го слушаме тоа. Имам прекрасна бизнес идеја, меѓутоа немам финансиски како да почнам. Е, немам финансиски средства. Ја затоа ќе речам вака. Некој од вас во наводници ќе се вадат на ограничувањата што ни ги поставува околината, семејството, финансиската состојба и што ли уште не. Не прифаќам. Ама ич не прифаќам. Ако треба, родете се повторно. Заборавете за што сте учеле. Одговорете на нов професионален предизвик. Преквалификувајте се. Паѓајте, станувајте и одете напред. Не робувајте. Не наседнувајте на примамливите титули и специфични функции. Одете подалеку. Развивајте вештини кои можат да се применат секаде. Такви вештини се лидерството, решавање на проблеми и конфликти, проектен менеджмент, правење хороскоп или гледање на кафе. За последниве нормално се шегувам, иако од секогаш добро проаѓале. При развојот на овие вештини, може би ќе ви светне вашата, лично вашата животна идеја, која била тука негде, лебдела, само што вие не сте ја забележувале. Одеднаш, недостижните звезди ќе се симнат на земјата заради вас. Нема да има потреба да летате. Тие ќе дојдат до вас. Само фатете ги. Ако читате, односно ако слушате ова емисијата Црно-бело во боја, ќе биде уште појасно. Јас тука би завршил ова емисија денес. Во ред. Како еден пасус за крај на ова желба. Не само желба, јас би го нарекол инсистирање на обединување на умствената, емоционалната и спиритуалната интелигенција заради наш напредок, напредок на нашето семејство, напредок на нашата околина, напредок на општеството во кое што живееме. Многу убав крај на оваа емисија, да се замислиме сите, да ги грабаме идеите што летаат околу нас, да ги препознаеме, да ги видиме. Ви благодарам уште еднаш, ви закажувам повторна средба за точно една недела. Ова беше емисијата Црно-бело во боја. Уредник на емисијата амбасадор Ѓорѓи Филипов, водител Елена Шишковска. Датум на емитување 3 март 2015 година, продукција Радио Слободна Македонија. Пријатно и секое добро. Секој човек сака да стане високо ефективен, општествено признаен, материјално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата Црно-бело во боја и Ѓорѓи Филипов предлагаат како